По неколкугодишните судски препреки, инвеститорот Никофоно денес може да ги стави темелите на катната гаража кај Автомакедонија. Жителите од околните згради повторно излегоа да кажат не за никнување на 30-метарскиот паркинг. Градоначалникот Богдановиќ се сомнева дека се направени малверзации со продажбата на парцелата. Бара од обвинителството што побрзо да даде времена мерка за стопирање на изградбата. Ние пробувавме, додека не се реши целиот процес, да воспоставиме одредена комуникација заради да најдем или обештетување некое, бидејќи сепак има некој активен договор инвеститорот, или пак да го замениме со некое друго земјиште, бидејќи навистина овде не сакаме да се изгради катна гаража. Ако обвинителството ги покрине, потврди, односно истражните органи ги потврдат нашите сомневања, слободно може да дојде до раскин на договорот. Првата кривична пријава за изградбата е поднесена во 2015 година, една година откако инвеститорот ја добил дозволата, но обвинителството се уште не има отворено истрага. Иако се обративме, се уште не добивме одговор зошто се примолчувало 4 години за поднесените кривични пријави. Извршниот директор на Никофон Никола Настески за Канал 5 вели дека притисокот од општината и граѓаните нема да го предомислат. Градењето ќе продолжи откако ПОЦ во целост ќе го предаде владењето на инвеститорот.